Во тек е конкурсот за кандидати кои би аплицирале за монитори за јавните набавки на општините кои се опфатени во проектот, а тоа се општините Јегуновце, Теарце, Желино и Тетово. Кандидатите кои ќе бидат избрани ќе посетуваат обуки од двајца обучени експерти по ова прашање и при тоа би се стекнале со директни искуства како да вршат мониторинг на јавните набавки преку електронски пат, односно на страната на Агенцијата за јавни набавки на Република Македонија и на терен, односно при отварање на тендерски постапки, следење на тендерски постапки, интервјуа со фирмите кои би поднеле кандидатура на тие тендерски постапки, исто така и со претставниците на општините и на институциите во склоп на тие општини, кои би ги извршувале тие тендерски постапки. Кој може да конкурира и до кога е отворен конкурсот? Па вака, право на конкурирање имаат сите, значи, дипломирани кадри со високо образование, но предност ќе се дадат, значи, на правниците, односно на правници студенти, на луѓе со веќе завршени правни студии или на магистранти по правни студии, бидејќи, значи, сепак ова дел од правната регулатива, да. До кога е конкурсот отворен? Па конкурсот веќе тече, од вторникот, значи, објавен на локалната телевизија Менада, ќе се објавува некаде до крајот на неделава. Исто така денес се излезе и во весникот Фокус, таму исто така може да се поднесе, трае, значи, 5 дена од објавувањето.